Откопани улици, багери, дизалици, валјаци и бетон. Вака изгледа булеварот Партизански одреди во Скопје. Гневни, револтирани, напнати под постојан притисок и високо ниво на стрес и шеќер во крвта се скопските вулканизери. За таа цел, нашиот репортер Јелисалфета Крстич Попмајбах посети една вулканизерска работилница. Да погледнеме. Така, студио, се наоѓаме кај вулканизер зона, па кажете ми која големина на бандаж најчесто доаѓаат за промена на гуми? Па 195, 55, 16 и 18 ќе има, ама не е ни битно тоа, девојче. Што гуми испод се, па народов, стварно греота е. Греота е за нив, греота и за мене, скиснав у каналов, скиснав на дизалица. Што ги прават со Партизанска, стварно не ми е јасно. А, кажете ми... А. Смени улје на кола. Одлично, нема мотор, како си сменил улје. Ти реков гуми да смениш, стоко. Добро бе, а да изменам и на ова? Извини, девојче, едно Мики Малиот. Нема, извини. А, со какви проблеми се справувате? Како бе ме прашуваш вакви прашања, бе, со какви проблеми? Е, влези у каналов, види со какви проблеми се справувам. Па по 25 коли на ден, бе, девојче, на дизалица, со чираков си ме ден, како ни го спопикаа, браво. Ја шо прават стварно, партизани, бе, да беа, ќе го ослободеа Скопје до сега. Уште овие со Партизанска се мучат. И не знам што ме прашуваш ме, ете ти градоначалници тамо прашуваш и прашај градоначалниците ме. Нема што со градоначалници, ете ти хабар, борта, ако уопште знаеш, и смени му ги гумите, окей? Пошто си многу стручен. А вие сте? Кој сакам. Професионално сум пијан на Скопје. Кажете ми за проблемов на вулканизерите и зошто се изгребани улиците? Тотално не ти го разбирам прашањето. Прво, ние тие улици ги наследивме изгребани, така тие што ги изгреба, тие требаше да си ги направат. А, кога се дава критика, обично таа критика треба да е издржана, а не само да се критикува цело време. Знаеш што е издржана критика? Неговото вулканизерско деколте. Каналов е отворен, овдека ќе падне, ќе се убие некој. Не га лаби, бе, не га лаби, бе. Ова нема ѕивани, бе, ова не е тубелес гума, шо? Не си ни маче, ја разбере шо е тоа. Што ти е, бе, макни се, гума. Тоа се случува, шо? Па пукаат гуми секој ден, шо? Е, па пукате добро. Ама ја имам проблеми, разбираш, од страх ми се Студио? качуваат. И ти кога си видиш тука можеш онага, да им даеш да ти ја проверат федер фуфната, пошто стварно не знам што да ви кажам. Чао. Студио. Тој че, кој беше овој, бе? Што му е, што? Овде не е тубелес гума. Значи, прекини, студио.